Život. Tu je. Golem si ti. Zato ne. Zdravo, zdravo društvo. Денеска мацаво по друго издање, не сме класично како и предходно од мојата соба во студентскиот дом Гоце Делчев. Сега сме и во, не само што не сме во собата, не сме и во Скопје. Сме во друг град, тоа е Прилеп. Вчера бев на карневалот или маскебел, како и да го кажам, што го имат по повод прочка. Секоја година, искрено воодушевен. Прв пат присуствував на нешто такво и добра енергија, морам да признавам. Прилепчан и поздрав до сите, знаете да направите добра атмосфера. Сега одам да правам тренинг со Боби. На ваше барање, второто видео е пуш, кое ќе ви оставам линк во дескрипција да си го погледнете. И не станува уште пол. Ще договориме со Боби, да искоординираме нешто од мој принцип на вежбање, нешто од негов. Веќе сакам да бидам со секој вежбус флексибилен. Но ти како? Ако почитуваме само мој принцип, не е било фер спрема него. Ако почитуваме само негов принцип, не е било фер спрема мене. Ще се потрудиме со Боби да гледате нешто многу добро. И пред се да има добра атмосфера и добра дружба. Се гледаме од теретаната на Боби. Бај. Хай гајс, хай си Боби. Боби, стой! Те има во YouTube видео побане. Чекай, снимаш и след? Снимам. А фала ще Бришкова? Така е. Я за пред камера ли си? Ти за пред камера. POV. Ви, па и ослабнат къщи цел. Кой се направи искрата? Минус 20 кила. 20 кила. Озбил. И била неплатена реклама. Ти видимо се на тел. А инако, Коста още ми е църна, като си вече. Да. Бев маскиран во Нио Матрикс. Лупил ор Редпил. Ти отмечуваш. Бев, да, маскиран со Тринити спроти мене. Ева го долго очеканиот Теодор. О, мојот кола, стани да седнам. Стани да седнам. Чек се. Ајде, мистер Теодор. Не, не, не. Ташица. За глави. Да. Дачки. Ти сам убавал. We are ready. We are ready. Ајде. Let's go. Okay, let's go. Okay, let's go. Баба, да. Прилепо град. Одиме на кафенце. Знаете дека е 42? Уарт. Два сте договорени. Јес. Типо. Се гледам. Баба, не, у емисија си. У емисија сум. Да. Одиме, може, ајде. Со Бобчо се спремаме за тренингот. Моментално ми го покажува неговиот тор профил. Бобчо, ќе го ставиме во дескрипција профил, што да, може, да. Да си бапнат сабскрајб че едно. На него, имате... да, 371 видео има. Значи снимам на него од речната 2018 година. Да. Има трки, има забава, има глупости, тресење на водно, не знам, има на Битола се возело, Црна Гора, Златибор, еден куп видео има со Думбалчо. Спортско забавен дух, спортско ој, забавен да, контент. Овој би рекол ми е примарен канал, значи јас пред се пајкер сум во душата и да. Не знам, не можам да... Така. Супер, готово, джам. Бобчо, одиме, ајде. Одиме се, да се загревам. Одиме. Четири вежби гръб, стандарт. Днес имаме акцент на лат, долен гръб. Бицепс имаме акцент на кратка глава и рамо на средно рамо. Латерал, че гледате в остатката от видеото, да се загрееме и да, правим вежба со пулъпс. Пулъпс може, може пулъпс. Ойме с пулъпс. Значи най-важното е загревението. Значи тоа се знае, не знам, или некои, например, ми вели првата вежба ми е загревение. Значи се загреваш моторика, да знаеш да... Буквално, мора да, да го подготвиш телото за вежбата, защото ќе изведуваш движението, да бидат заграни тия некои примерни сглобови. 3 минути, 5 минути, 3 минути, 5 минути, страшно, ништо не ти отзима, нема да го направи тренинг от 3 сати да трябва. Ясно, ясно. Сега има от вежбата и от загреване. Друштво, вам ще ме почасти со преворкаут. Или ако пиеш кафе, он е малце по-слаб преворкаут на кофеин. Ако даде C4 една доза и BCA. Първ път ще пием BCA за време на тренинг.
некои кажуваат дека доста посилен си, по-спремен си тоа дејство на протеинот по-брзо во градот. Сврзувачки ќе видиме колко е, точно колко е така, не сум користил сега, ќе видиме дали ќе има разлика перформанс. Одиме на Загреб. Сега е ова, например, што се случува, е бесплатна едукација на младите човек. Тоа сакам јас да кажам. Еве, има јутубери веќе што го, тука не се тука. Има јутубери веќе што го кажува тоа, што едукацијата на јутуб, мислам дека, еве јас премиер прото, искрено, не знам англиски, ама се трудам и го научив до некаде, можам материјал од саат и пол да го изедитирам сам до 15 минути само ради јутуб. Гледам колко голема мојч има, е само да би им предпазливи, ние имаме одговорност да, да шириме правилен инфлуенс и они да, да го споделуват да. И да учат. Да, бе, да. Ние го не го правиме сега предимство ние, за да дајме, да речеме, квалитетна информација на гледачите, така? Ма сепак едукацијата е, например, да, да, и да, на прво место, тоа е јас сакам да кажам, да не се гледа цело време низ перспектива, финанси и пари. Ако си квалитетен, ще си дойдат, да. Бой почнува права серия. Три, четири, мислам нека добро ти бравам. Пет, шест, седем, осум, девет. Айде още една. Добър, браво, браво, браво. Що ти значи? Пример да ви биде на сите млади за годините.
Поле Бога. Годините се само бројка на искуството што ќе имаш поминато во живота. Иначе ја инаку не користам аке. Аха, добро. Фала инаку. Во душата сум на пример 16 години. Знаеш што? Така цело време ќе бидеш у текст со времето или со се едно нешто што се случува во светот. Да. Тоа е тоа, бавен реп, бавна негатива. Да ја сетиш вежбата, односно точна контракција на мускул. Значи тоа е првата вежба ние. Да, тука ќе одиме 4 серии по јас одам од 10 до 10 до колку можеме. И после тоа правиме вежба за горе. Значи ова е најважно. Мораш врати го. Знаеш дека е тешко. Да се надобрзам на муавето. Значи овие вежби, дипс, вратило, склеко и би рекол, еве че клеми компонд вежбите. Да, бенч, роу, дедлифт, чушневи. Значи тука прогресираш со сила, односно тука си посилен. Правиме муавет, почнуваш 5 вратила, па 10 вратила и веќе 15 вратила. Да, тие цифра да. За респект. И смете дека силата на сите други вежби нормално ќе биде драстично. Да. Пошто стабилизатори има многу повеќе, доста повеќе се активира тие. Биомеханиката на телото е доста подобрена, пошто треба повеќе зглобови да користиш. Изолацијата вежби не се лоши и машините. Ма ја тоа викам цел време тренинг да се почнува со компаунд вежби. Најважно. Old school да се запазява, таа ера не била за джабе. Сешната днеска си има предност. Имаш фенси вежби како сакаш, али вратилото ти е основна вежба. Значи дипс ти е основна вежба. Чучне, бенч, тие вежби мора да се прават. Значи тука прогресираш сила. Типс и трикс за вратило и да одиме со втората вежба. Може. Тип сен трик за вратило, ако не можете да го правите и не сте спремни ни за негативни, не можете да ги контролирате, почнете да покачувате, запишувајте некаде, да. Драстично на лат пул даун. Истото движење, исклучени се некои стабилизатори како абдоминалниот дел, да, стомашните, фиксирани стабилизација на тело, но кога ќе почнете таму да форсирате на килаже, веќе ќе бидете добро припремени за ваа вежба. Да, јас би рекол дека и на почеток, како си ептен почетник, правен муавец, ја прв пат легош теретана или една недела си бил или слично, на почеток имаш најмногу сила и секој тренинг да правиш 3 серии вратило. Да. Ќе почнеш со 2 негативни пример, така? После ќе прогресираш еден реп, ќе направиш фул, така? Па 2, па 3 си одиш натам, јас ти гарантирам дека за 2 месеци ќе стадаш до цифра 5 репа, што е прилично солидно. Што и јас мислам дури повеќе дека би стигнал, да одиме со помалци. Така, на почетокот до тренинг индивидуални сами дека продолжуваме. Се гледаме од втората вежба. Дај ми само тренинг, еден, два, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единаесет, дванаесет. Ќе преферираме да одиме со повторување, например, на почетокот. 12-15, да, може. Колку 40 кило што верам? 45. Може? Може? Добро што ти? Добро. Аз лоб да се запазе. Кај се прече на него да ватхам на боле, да. Ще прехвърваме на лат, до да стрикну. Тегнеш мускул, оп. Топ. Топ, топ. Гледам на да, отказ. Бърза флексия. Тук чуваме, може 3 серии, дойме по повече повторуване. Да, и пошто прилично подешко, да. Вече почваме с одишко. Чуваме сега следна, може да покачиме драстично. Добро. И на трета дојме бек оф со 10 на 15 пост. Готово. Друго што може да напоменеме за оваа вежба, да може да се прави по-широко, да се паде. Така? Кога би било по-широко, много повече на трапез, че префрли навре вече. Кога е малце по-тесно, оти сепак не е
таргет. Грбо го, так. Неизбежно е, пошто не можеш тука да виткаш. Задно рамо. Малце лактите, задно рамо е на лац префрлат. И одлично варијанта. После ова вежба, Боби, шо ја правим, дай предлог. После ова вежба, грб одиме, така? Да. Изолација одиме ли? Па ја внесам уште една дојена компаунд, трички. Четврта веќе дојдем на изолација. Можеме со шипка да направиме, две вака, две вака. Оверхенд и андерхенд. И една третина од тренингот ќе ни биде за горен грб. Како што кажаме, не за поставуваме, стрикно само долен. Две третини ќе ни биде на долен. Да, и може. Тоа може да се го користат исто и они кога би си го програмирале својот тренинг. Да, да гледаме следната вежба, да. Ајде. Поздрав. Кога ви ја шипката, десетката? Десетка и ови 25 секунди. Супер, фейстил, одлично сме. Значи положбата, кишмата е права назад, нормално. Се вака на мала килажа, не можеш да клаваш пояса, ама го клаиш. Наречи ми килажа шо вирикол некој дедник не може да рапа. Обавезна заштита, обавезна пояс. Значи се наведнеш колку ти е понаведното телото, толку ти е подолг рипо и нормално е кој ефикасна вежба. Точно, по да. Стегната положба, че имаш по-голема теза. Да, значи ева е вежбата, една е вака, а друга е вака. Точно. Така, дупло по-голем рип. И сега правиме, јас правам пет, да речем, со задржување. Така? Да. Пет брзи. Другите кратки, па микс. Ова не значи да напоменаме како загревање. Да, загревање. Се. Маса. Пуши да даде да точно кој да грева се работи. Значи формата е добра. Ја мислам дека ова вежба ве слайнево и те шипка да ти се не избежни или едното или другото е во еден тренинг да кажа. Да. Дали ќе биде варијанта на машина, дали ќе биде варијанта да, на... Точно. На слобна машина, кај ќе биде шипка, да. Тек, тесте, basic vision. Зависи у кој дел од тренингот го ставаш. Да. Тоа е наша работа на тренерите, која, например, работиме со клиенти. Зависи во кој дел од тренингот, ако на почеток си имал deadlift, pull-ups, веќе половината, како и мене, шо ми е изморена, одиш истава вежба, како што правиме рамо само, доле пајчаш, истиот ефект. Да. Стабилизатори исклучуваш, исклучуваш некои непотребни сегменти од телото да се користат како мозата, половината. Да, да. Избегнуваш повреда, што ми е најбитно. Најважно. Треба утре ден да дојдеме здрави и живи. Повеќе од това. Да. Кила, нормално на 90 кила обовизно под лакица на чест сидиш, така? Да. За да не е сидиш под лакица, паметно е страпс. Паметно е страпс. Обично страпс стрикно за дедлифт. Евентуално, чак и дедлифто се преферирам за под лакица да ми били појака. И дедлифто. А бачаш како контрагрип? Јас осетив, типс и трик за сите, ако не сака да користат, ако сака да ујачат. Лактицата, моја искрено искусство, кај некој ја видела дека константно со години ја прават така, но немат некој нус појави или писаја ефект на тоа. Јас, например, осетив, едното рамо беше по-напред, искрено ради што беше назад, другото напред. За да го избегнете тоа, да не дојде ред како мене, на кој може тоа не му реагира. Правите едно повторување таа поставен, заврати ги раците. А, да има истин тизден. Може би ќе ви одземе концентрација повеќе, психички момент ти бара за време да видиш повеќе, но сепак да си видиш кога ќе станеш равномерен пропорција. Најважно, да. Јас се искривив, искрено е до 150 кила, до 150 кила можам припак. Да, над 150 кила ми лизга, знаеш, побега. Евентуално да, имаш шурката, дека е рола, знаеш, на лагери, не можеш да значи, грипо, т.е. држањето на шипката ти е од прилика кај што ти е рамото. Да. Значи, како за дедлифт да се местиш исто, скроз. И лактото ти е нормално, грб работиме прибрано. Ако ти е широко лактото вака го креваш, баваш задно рамо, така? Да. Значи, прибрано. Да. Горен дел грб и задно рамо, да. Сега одиме од 10 репа, сме сигурно. Три, четири, пет, шест, седем,
Имаш още две глави. 11. 12. Отлично. Пред да почвам един совет, да си да шалгаете. Предпоставам дека доста имате. Ще има джим бро, какво да го кажем на нашия партнер за утеретана. Броите му ги повторуванията, а он да се сконцентрира на дишението. Тоест, кога не е тежкият дел от движението, в този случай, кога влечиме. Издишувате, кога пущаме, вдишуваме. Да. Значи над тежкото, издишуваме. Супер, това е така. Помогнете му на концентрация да не е изгубен, ви броите му ги повторувате, за той, че го мотивирате да оде мислен по-напред, а он да се сконцентрира на дишането, за да можем да го подобриме на всеки може начин. Да кажеш, да дишението ти е концентрация на всеки рип, от тук до после не ги мисли. Точно, ако си сам без пари партнер, ще ви е по-тежко и да... Ти препоръчувам, до отказ. Да, до отказ. Да бориш. Да, и припази, не се забравяй само да дишиш. Дишиш, да. Нека не биде толкова синхронизиране, нека не биде ми забравяне. Я вече на 20 килажа почвам да се мавам за тежки, така в патоки да користа. Най-правилно. Да амортизира. Най-правилно. Може да дойдеш има да покажем как се мотат страпс. И значи, да ги била. Грипот, ние от отгоре. Оле контра, за да имаме някаква стабилност. Ако е байчена шипката от това страна, страпсът го мотам от това. И накрай, според внатрешния дел и според оваа църтка ви препоръчал на сите, се ориентираме. И после това за другата ръка не е малце по-комплицирано, но с пръстите. Малце по-мануелно е там, по-тежко. Стегате все до далека, не почвате да чувствувате, така може и без да ги държите влаките затворени, да дигате. Рамото стегнато, трапеза, дигаме нагоре. Супер. Ай. Брой. Един. Два. Три. Четири. Стържи горе. Пет. Стържи. Шест. Супер. Седем. Ай. Осем. Ай. Девет. Ще едно минуто, 10, ай, още едно, топ, ай, още едно, добре. Значи доста изтърпуваш късен пирегол, 90 кила. Да, за мен. Да, некои го правят. Беше малко по-напорен. Да. Бог е искрен за неговите години. Беше по-добър. Абе, аз вакам рекол, тежината, мене ще ми е лесно, за некои му е тежко. Да. Односно, моето. Тежко за некои много лесно, така. Некои почва се загрева с овата влажа. Битно най-важно шо е? Добра контракция на мускула, да го погодиш тоя мускул, точно ще го вършваш, така. Да не криваш со сите мускули, значи чим стасаш 5 чисти репа, 6 реп, употребуваш задно рамо трапез, той ти е последен реп, така. Значи не може да до фаза ти кажува дека, не може фаза и други мускули се инволвира, не прави на реп, иди до некоя ще по-сериозна повреда, така. Хайде, какво кажаме, аз му броя, но Боби да му помогна да се сконцентрира от това дишение. Боби я бъде. Еден. Два. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Одем. Десет. Имаш още две Боби. 11, 12, до отказване, 13, 14, до отказване, браво. Давай. Обавезно поясно, килаж обавезно. Да, значи... Безбедност? Не е... Не е... Паметно и мангубски да вежбаш без пояс, колко да отидеш после той и да кажеш, а аз тази килажа да имам без пояс. Да. Има някакви по-бедни работи, какво ще се здравето. Нищо не ти сме да пазим, нищо. Моя пояс само може да ти помогне. Да те защити, да. Да, да защите, стабилност по-голема да ти даде, да се сконцентрираш на това стварно, що трябва да го вежбаш, а не и нози и половина и се разричува. Отиме. Ай. Оп. Кичмата назад цела е права, от кръста нагоре.
Odi. Jedno brojke. Dve. Tri. Stop formu. Četiri. Bavno na ekstenziji. Pet. Odi. Šest. Sedam. I osam. Ajde. Devet. Deset. Nimaš. Idem. Četiri. Minut. Dvanaest. Dobro. Много е со спаринг партнер да вежбаш, нарочи тој кој е појак од тебе. Секогаш прогрес гледаш тука. Да. И мотивација, дупла мотивација прегол, така? Само негдеш како... Како се, како компетишн, како конкуренција да се гледа. Напротив тоа, помиш да кажа, да ти биде како... предизвик еден да не радиш о оне на таа позиција, туку дека сакаш и ти да бидиш на таа позиција, а не него да го кутиш. Да. Ја морам да се го поздравам мојот другар, Борис Нерев, кај што во моите први почетоци, он ми беше најголема мотивација во ви. Так. А, почнав со него, он ме научи на прогресив оверлоуд, кај што мора да се форсира на килажи на некои вежби за да стигнеш до тие мускулен раст на тебана. И он го гледав и беше фасцинатен. Так. На пуш, на пул, на сите вежби, на 100%. И тоа ме мотивираше да денес ја стигнам тука дека сум. Да, кој сме вече ми поздрави, кој не поздрави до Балчето. Да. Години. Сега е повреден, знаеш, иначе е главен спаринг партнер до Ацкио во Малта. Па да наречам 80% од мојот тренинг ми се од него, значи тој е долг вежбач. Долгогодишен вежбач во оваа Дредана, иначе Дредана постои од тарешна на 2008 година и од 2008 година Ацкио вежбач. Правилно. Не е тука моментално во Малта, кој е познат до него. И кој е познат, нормално. До нашиот пријател. Така, до Или Руското. Или Руското. Да. Со Или Руското следно мислам дека може да бајаме тренингче. Да. Убаво фанче, студентско. Студентско циверско фанче. Да си ги поздравиме. Сакам Метод да го поздравиме. Кој е познат до Метод? Цимката. О, Цимката. Поздрав до сите фанови што го гледате. Точно. Видеата му се одлични, имаш и мотивација, односно се грева тешко и слично, да се мотивираш и ти, и многу се поучи. Дечкото знае телото, мускулите, стана кажам кој мускул точно го гајираш и слично, ти работи се уча, не можеш ти да... Со стаж правило и треба да седнеш и да одвоиш дефинитивно да. Време, кој што е цела наука. Ја мислам дека ништо сме овака нови, ја може би сум генерацијски многу доста помлад од тебе, скоро упала. Ама сме нови на од овој концепт. Да. Фитнес, бодибилдинг, здрав начин на живот, да. И мислам дека ќе ги тргнеме тие стереотипи дека само одредена група на луѓе вежба и да. Го куткава углед од да, се радувам дека се поиќи паче млади, да речам вежбачи. Има доста. Мадафакери би крстил и ида. Се сила, се троша, знаеш, и еден вид, тие ми се главна мотивација за дека има некоја се светла еднина за Македонија. Кај нас едукацијата на ја себе, доста една стори зборувам и на лајвови што снимам, и од следното видео јас почнувам, мислам дека ми имаше во однато и ти беше за, на крајата секој видео ќе правиме на психолошка тема, кај што ќе коментираме. Да, и бојко, да. И сака малаца да се запаза тој, ми сме доста заборавени Македонија, имам приметено дека се последно да ја стига. Па малци психолошки од момент, еве точно да кажам тоа Боби што го кажува за постарите, не се они криви, не напаѓаме ни никој. Не, тоа е нормално, кај после 30-та година, еве Боби добро знае како да сте старо, кога и мажите се намалуваат. Така. Нели, ако сега ми... новото време имаш тие тест реплейсмент, не ли за по возрастните, така и со мозокот се случува. Истото, кај шо? Книги, читайте. Испаѓате на еве од таа возраст кога сте надвор од комфорт зона за постарите еве стрикно во Боби ми е чист пример. Да. Кај што го предизвикувате мозокот на некои нови работи да се соочува со тоа нема да закржлобува. Јасно. Во возрастните години над 30 веќе се случува тоа природно. Не сте ви криви како да. Или ни Македонија како нација, тоа е општо здравствено. Значи тука нема индивидуално. Не е индивидуално, тоа е на глобално. Да, да, да. 30 години не нагло, али ти опаѓате со стрел. За да го стимулираш, што треба да правиш? Акција, да вежбаш, да работиш, да здрава искрена, сите знаеме која е здрава, која е нездрава искрена. Која е нездрава, точно. Например, само да пишеш на чешко Google, се ќе ти кажи тој, буквално се. Кој е следна вежба?
следна вежба, още една имаме изолация. Изолация може да направим. Сега сме си просто. Лап, аха, държаме лап по орган и глак. Варианта, ще пръв почапя го. Да, много. Това ще видим боя ми е препоръчан. Екстра вариант. Со underhand grip, full over надоле за долния. Долния, да, да. Оди, ако може да направим. Исто и с ова вежба, ако си почетник, може да я правиш и мака и спрей. И ова е контракцията, т.е. репо, а иначе колко повече си наведна, толкова по-дълго екстензията ти и по-дълки репо. И вече на крайо, кога се наречеш малце минимално може да се подисправиш, за да бъде контракцията. Е, каква тежина правя? А сега ти е по-дълго са. Е, по-дълго, да. Ще да. Е, колко повече тежина знаеш на лавежа? Да, 30 ще. Да, това ваше го има в един от моите рилови кажала. Къде шо? Може да почувствувате активация на трицепсът, само ради това, що приметувате позицията на раката, къде може да ходи, значи я държиме залепена в телото. Трицепсът има функция да се активира и когато държиме цялата рака залепена в нашето тело. Затова не ми да мислите дека не я правите правилно, защото това е просто ради биомеханиката на нашето тело. Не е състоял нашето тело, деден мускул от повечето скули, така не избежда някой да се активира. Той би тук контрактира да седиш. Това ще тук бъде, гледай. Не отиме тук, не се ще имаме. Да, край, грам, да. Рамо, да пазе, той е едно. Да. Ще се обе, ма. Сега ли ми лагаш? Сега сме дал успех. Аз исто. Една загремена, сега една работа. Тук имаме по-добра активация на долния плат. Долния бел плат. Платът ми е една глава, къде шо нещо слично като градите. Ни е поделено на посебни мускулни влакна от целият мускул се активират под посебен агъл. Така трябва, ние ще сме малко по-професионално, след това работа да ги запазим и тия някои детали, що за вас ще знаете рекламирано и може би си и не видни. Да, ако си почетник, най-важно е по-шолшбата да я... Кай почетник, аз мислам дека една работа е най-малата ценека и сваната, това е консистентност и често повторуване на това, че го правиш. Така да идят само резултати. Не трябва да ги мисля, вежбите не трябва да направи примерите на серия, да речем. Не трябва, се плаша дека, мисля дека трябва да влезат детално до толкова, колко ще имаме ние влезено, да се разберем. Ние не сме влегли от първата ден от ретана с нейчи, кога вежба стрикно за кой ден от той мускул бива и то. И възничаваме ни мускулто. Да. Реално то не бъде. Съпреки на време сме се учели ни с грешка повторувания, ни с грешка, брой на серии, волумен, интензитет на тренинг и сме се научили да дойдем до това. Сега да потенцирам нещо за сега нещо, трябва процес. Да, да. Процес за той ги за някой по-добър левел. Така е. Ами изкуството прах са да е се. Я да. Съм нека въсте. Буквално въсте във живота. Като си добър по нещо теория, не мора да значи дека си добър и прах си. Така? Не, не, точно. Супер. Още по-добре прежди, кои сте по-слиткани да са лактите, още по-добре прежиш. Скоро, аз има ръчува да чупа работа. Ага. Гръбчето го завършиме. Боди на боди, следно со... Бицепс? Бицепс, да. И рамо. Пета вежба. Пета вежба. Се приближихме при края на тренинга. Кратка глава ни е акцент. Затова първа вежба, че ни биде кратка глава. 4 серии. Едната нека биде добро загрявана с едно-две повторуване в резерва. Мене и Боби вече се загрява на серия, аз сега се загрявам. И 3 тежки работни до отказ. Ако се да, те си се загрява. Thank you.
Другите не ми треба ништо повеќе од, јас викам,
двата пара еморачни, една шипка со тегови кај ще можеш и една клупа кај ще можеш да подесуваш висина. Да. Ти можеш тотално да го извежбаш секој дел од твоето тело со тия минимални работи што ви кажа, што тука имаме разно-разни справи за изолација, за се тоа, ама за рекреативец, ти изгледаш добро, не треба. Ако правиш бенч на смито и бенч на шипката, па има разлика, значи овде на шипката си сконцентриран, коро ти е стегнат. А таму, пример, седмувам да речеме, е да речеме коса, така, си седмувам и тоа е движение. И може да си преме муваме ти, јас по-лека, така, по-лека, така, а по-лека на шипката, ти треба сега да кажам справата, може да ја правиш на смито. Изолација. Сите сајми на овие што се проскапливе, сите вежби на нивки се изолација, така? Значи, буквално секој мускул може да го изолираме таму, така? Да, значи со различна тазма, со различни наставци, клуч може да се направат секој варијанти. Да, то се Боби, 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 тук сме на лад, отлични сме, може кръпчето само да го знаеме. Тук вече мислам да задържаме сите три да не бият работни, да не бият от 10-8-6 може да водиме. За да бъде повече ти лажа, така да се от 12 по първа, да. Скрос назад тия се вака, да държиме. Вака одиме? Да, само първа е шок по-право от телото да не забегуваме назад. Тук се може. Задържи го лак от е фиксно, лак от доле, на нас, шо по назад, урод за чистина, тук. Тук. Супер. Броиш, Боби? Боби си оден до принцип до отказ, шо не е грешка. Со тек на времето, кога че ви со владата... Е, са довели 12 дни. Да. Значи, бе на мен и рез. И браво си. Кога че ви со владата правилните килажи, аз би рекла соответните, кога ще ги установите, че знаете от прилика... Да, која ти е килажа. Која ти е килажа за репс. Я си вака вел. Не имам потреба да бром, така. Ко че сдожежи, пет репа ќе избравиме тогаш. Ама да. Само тогаш ќе избравиме. А тоа тогаш може да си мислиш. Хубо тренинг, јас одавна не ја поправена во тренинг, се и задва да може веќе. Ето ми. Да потенцираме тоа за колку повторувања, колку серии, колку има загревање на друго, пошто може много лесно со пушпул лекс и скринат се доја до овертренинг. Точно што не се случи нешто ти кажа дека попробав тренинг ми 9-10 и не може да ви издржам да. Јас, например, практикувам, ако одиме пуш, јас сум пушпул лекс армол сплит ми е другиот дел од дел. Зошто? Раца како раца не може да пораснат до тој степен, ако одиме да има по два дена по две вежби, значи 4 вежби на неделно ниво. Јас сметам дека се малца, например, за трицепс, за бицепс. Тоа одам, кога имам раци рамо, арнолд сплитот ми е пуш пул лекс, арнолд сплитот ми е раци рамо, гръб гради, нозе, само нозе. Само нозе. И у раци рамо му давам вече повече акцент, кај шо, дали денеска ќе биде акцент бицепс или ќе биде акцент трицепс,
има одел по предност во една вежба. Тоа ми варира од недела до недела. Тука завршиме бицепс. Завршивме, подлактица паднахме со оваа вежба, кога ќе покажаме. Имаме уште една вежба, рамо, каде што ќе правиме три серии, од кои последната серија ќе ни биде супер сет со задно рамо, кај што задно рамо ќе направиме повеќе повторување, до отказ, например, би дадиле некои 20-25 повторување, до отказ и доволно ќе бидејќи да не го заборавиме, да го вклучиме, со втората вежба, со хайро, тука уште малце да му даиме стимулс на крајот од тренингот и три серии за ладерел рейс, пошуваме акцент на средно рамо, ако беше обратно, ќе не беше акцентот на задно, ќе беше обратно задно, ќе правиме три серии, у кои последната ќе не беше супер сет, до отказ со некоја полесна килажа, до 20-20, правиме средно. Тоа би била прелата, ја? Да. Може само малко да попратиме глупата, да не ми следа. Тук 45 степени ми се тук на ръцата, фиксни, справим, тук малце на ръцата. Добро, добро. Лакто, пасата лакто да биде по-висока от лакто. Лакто, лакто, да чува да това е, така? Да, точно. Три, четири, добро ти права можеш? Пет, шест, 7, 8, 9, добро пусира, 10, 11, чува, тото е на тего, 12, 13, 14, 15, и почнеш да лажеш, че не можеш. 17, 18, 19, 20. Тоа е власт, тие на еден начин парцијално повторуваш, тука се малце на друг принцип, со моменто. Не е грешка во никој случај. Битно 10 правилни рипа мораш да ги направиш. 10 до 12, што ти ги имаш и 15, 13-14 ги имаш правилни. Ти што после тоа за дополнителна пумпа, му ги даде и другите. Три. Четири. Пет. Оди, шест, дуб, седм, осм, лакто до грева, девет, топ, десет, единец, дванец, тринец, цело време прави на форма јован, четвенец, петнец. Искрено, јас тоа вежба не можам парцијално повторување, види че имам проблеми со повреда од рамо, имам повредено вече. Значи главни мускул што го вежбаме во латерално ти е, нормално латерално, но средно до рамо, а иначе мал, малци и на трапез, така? Да, вече во следните повторувања неизбежно е. Пробуваме сите да го задржиме тоа, да немаме моментот да не замавдиме со трапез. Само по тело ти врајже, ради тоа што ова не е која, шеста, седма вежба вече. Тело да изтрошиме. Да, четири имаме за гръб, од кој имаме ротација на 202. Супер серија, значи може да ги речеме и 6 вежби за крп дека направиме. Уште имаме 202. Тука ни беа 2 вежби, овде ни беа 2 вежби. Со потрицет, ако се? 6, 2 за бицепс, 8. И тука ваа не вече 9-та вежба. Добре, пуш плут векси кој ќе вежбаш. Ова дрешен програма ти ќе направиш. Пример ти е основна вежба кој ќе вежбаш пуш и се гради, така? Да. Че си е пак главна концентрација на гради правиме. Исто сега и на гради, така? Да, за тоа викам на Арнолд Сплит го турам во вториот дел од неделата. Аз сакам сега со Боби да прокоменеме тоа. Боби, трета серијете? Да. Оди модна супер серијата, што ќе даме со вакво, тука, со задни зад зад рамо. Зајме си по-мала кола, да се помит по пет и оди до отказ. Колко можеш? Еден, два, три, четири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Вече на крај пошаме и не губим. Браво, Боби, ти го заврши тренингот, јас имам още една серија. Одиме. Исто пак 10. Тоа ќе ми е
Едни кучи. Две броеве. Три. Четири. Пет. Шест. И седем. А, осем. Девет. Десет. Единайсет. Дванадесет. Тринадесет. Znači, zadnju ramu. Maca za jedan vodu. Neće, ni bega i performans. I forma. Bilo je nešto što me prečekala. Bilo je bilo da. U kojot? Втори дом, как да го кажа? Бирикал пръв дом, защото знам 80% от времето се води само за спиене дома. Да, тук ти е позитивна енергия. Така, позитивен бай. И сърдуваме мислите, ще се вика. И работим и уживаме това, що го работим. Мен беше много мило, що бе в гости на Боби Денеска. И ми е мило, да, така се тренирам. На негова инициатива, на мое задоволство, се спогодихме временски. Мило ми е. По вой тренинг сакам да напоменам, не съм дека и Боби ще ме поддържа. Не мога да значи дека... Не мога да значи, защото и не ни трябва да изгледа вака тренинг, не е почетник. Да, би ще се прави много повече щета от колко придобивки, но со овој тренинг може да вземете пример со што ни објаснуваме во текот на целиот тренинг детално, за кој дел од гръбот е, за кој дел од бицепсот, за кој дел од рамото. Овие вежби, дали ќе покачите серии, ќе намалите серии, ќе покачите повторувања и ваша варианта, но вежбите да ги вземете од тука, може да ги искористите да се програмирате на ваш тренинг па и слободно, може да ни пишете имейли и на Боби Упорака на Инстаграм, ќе оставиме доле. Нормално за да ви да коментира, да се шерне. Може да напишете коментар доле, слободно, лайк, шер, сабскрайб. Да, поддршката мислам дека е најважно тука што сме на ова. И мислам да завршиме тренингчето со флекс малце. Не треба да не срам никогаш, вашето тело. Јас, например, шот имам сало доле. Боби, например, за неговите години е много по-чисто од мене. Мори, замър се с очи с дев стакло. Сега точа, ако сте излегува точа, ако... Хлопа се гледа пумпата и на средно рамо, и на задно, и на бицепс. Може и на бицепс. Добре сте, добре.